тогаш по грешка налетав на сајтот на Министерство за животна средина, каде што кажуваше колку е загаден воздухот надвор, и откако при анализа на тие податоци сватив колку е катастрофално, реков, добро, зашто не си направам да ми е полесен пристап до овие податоци, една апликација и за мене, и за моите родители, и за другарите, околу нас, моја средина, да гледаме колку е загадено, и таман ќе ми биде еден експеримент во креирање на мобилни апликации. Воопшто не беше од тогаш наменето дека ќе направи некаков голем бум или дека тоа треба да ми го претвори мојот пат кон активизмот да ме пренасочи. Како се случи бумот? Што мислиш дека е пресудно? Не знам, маркетинг стратегиите, ситуацијата надвор со воздухот, па сите се интересираме нормално. Среќа и лансирање во многу погоден момент. Да се разбереме, јас тогаш бев нубец на која било тема околу предприемништво, нити знаев маркетинг стратегија, нити имав. Значи не беше наменето тогаш воопшто тоа да биде бизнес, тоа беше мој проект. Но се лансираше во декември 2014, во пикот на загаденоста. Што значи дека се погоди многу прав момент и откако го постирав на социјални медиуми, на Facebook, мислам и на Twitter тогаш, почна луѓе да го гледаат и чекај да видам што е ова, го отворам и гледаш бројките 10-20 пати на дозволеното, почнеш да те вади од памет малку.